Големата битка помеѓу Нечо Надановци и Велјан Момировци. Многу силни волови, многу силни јунци имаше во тоа време во Мренове. Ама еден беше Нечо Надановци. Ни еден вол, ни еден јунец не можеше да го победи. Црн, со среден раз и со не многу големи рогови, ама многу правилни, многу складни и зашилени имаше Нечо. Завидливите велеа дека Иван Надановски со Дурпија ѓомити скришум му ги остави роговите на Нечо, а Ванđел замина дури и подалеко. Иван му ја земат крмата од кравите за да му ја наполнит копанката на Нечо. Нека нема млеко кравите, ама Нечо да е силен. Така ќе да велел Иван, измислуваше Ванđел. Абе, ако треба, Иван нема да ручат, ама за Нечо сигурно ќе има обилно јадење. Абе, неговото јадење ќе му дајт на Нечо. Претеруваше Ванđел, само за да го оправдат поразот на неговиот Саботко, кој иако беше покрупен и поголем, со поголеми рогови, ја изгуби битката со Нечо од Иван Надановски. Два големи врхови си доби Саботко од Ванđела, оставајќи коса в сладинките на роговите од Нечо Надановски. Нечо беше црн, убав и силен вол. Нечо беше четворен со две платна. Ниедна битка не изгуби Нечо Надановски, се додека Велјан Момировски не наполни 3 години. Панде се заинати, се заколна дека баш неговиот Нечо, Велјанче, ќе биде тој што за прв пат ќе победи Нечо Надановски. Сите ние знаеме дека Панде скришум, без да знае дедо му Петре, му ја полнеше и утро и вечер копанката со крма од трици и пченкано брашко, а замисли дури клавал и сол во крмата. Јунецот Велјанче беше многу убав, брез со црвеникава боја. Абе, како маслинка се направи Велјанче од Пандета, велеше Ралја Баснарон, некако помалку завидливо. Мазене и му свети влакното, а и со широк врате Велјанче и четворене со две платна. Така, ние сите дечишта тоа го повторувавме, завидувајќи му на Пандета. А пак ние имавме едно брезо, едно шарено јунче брешко, ама лито, со едно платно. И за ништо ли го биваше. Секој ден есено време се задавуваше со недожвакано јаболко, а после татко со сукалото, секоја вечер му го потеруваше болкото заглавено во грлото, за куртули до другиот ден, дори пак не се задави. Јас најпоќе му завидов на Пандета Момировски, ама тоа го криев без да ме сети, зашто бевме другари и не сакав да знае дека ми е криво што нашиот брешко не е како неговиот Велјанче. Детинска работа. Но да се вратиме на Нечо Надановски. Иван скоро никогаш не му обеси на вратот на Нечо ниту звонец, ниту клопотарец. Сакаше да биде сигурен дека во битките противникот нема шанси да го запни дременот од клопотарецот со роговите и на тој начин Нечо да биде подлаган, подизмамен за да изгуби битката. Тоа Иван го согледа еден септемвриски ден, едно попладне. Ние мранжаните се собравме во ливадите кај Воденици за да ја гледаме големата битка со Караџ од Мирча Ѓурумовски. Тој беше вировскиот борач. Каква битка беше таа. Почна кога на Стојшка планина имаше двостери сонце, а заврши веќе кога се затемни. Нечо за малку ќе ја изгубеше битката, кога Караџ некако со левиот рог му го запна ременото од звонецот. Некако го усука и почна да му го зема вратот за да го задушува. Сите се зачудиве како Нечо Надановски се извлече од таа ситуација. Подклекна на предната нога, ја навали главата и завртувајќи се на десна страна, го запна ременот од големите рогови на Караџ Ѓурумовски. Сега ќе победи Нечо. Сите мреножени рековне во еден глас. А Иван со раката го избрише испотеното чело, гласно извикувајќи: Уште денеска ќе му извадам звонецот, готово е. Никогаш поќе нема да носи звонец Нечо мој. За конец ќе се усрабеме пред Вировци со битката. Така рече Иван Надановски, гледајќи како Нечо веќе му го зее вратот на Караџо и веќе сите знаеме дека Караџо ќе биде победен и бележен со два вркови, како символ од големата битка со непобедливиот Нечо Надановски.
Уште кога заесени во мренога, сите со нетрпение очекувале новата голема битка. Знаеле дека мора да се случи. Неизбежна беше средбата на двата селски ривали, непобедениот искусен вол Нечо Надановски и веќе сега младиот јакоглав, 3-годишен, невиен јунес Велјан Шемомировски со неверојатна сила и широк врат. Цело лето Панде велеше дека се уште не е време Велјанче да излезе наметен со Нечо Надановски. Ама кога заесени, немаше бегање. Јас заедно со Пандета, со Рата Баснарун и Трајчи ги пасеме говедата и секогаш во летото одевме на другата страна на местото кај што Живко Манго ги напасуваше нивните говеда. Живко заедно со неговите ги пасеше говедата од Иван Надановски на чело со Нечо. А пак тоа лето татко му Стојан се договори со Донче Пеевски и му ја тутна наруга да ја пасиди кравата Маđарка. Но еден убав каснесенски ден, кога се пушти се слободно, саума и кога сите мреношки волови и целокупната стока мренова од планината слезе во полето, сите се сретнавне во широките ливади кај Ѓерица. И веќе немаше бегање. Битката беше неизбежна помеѓу Велјанче од Пандета Момировски и Нечо од Ивана Надановски. Многу битки имаше Велјанче со другите селски волови јунци, а и сите ние знаеме дека јаката страна Велјанчета беше што тој се бореше бравечки. Ќе се потрни назад и рафално ќе зададеше многу силни удари во главата на противникот и веќе предноста беше негова. Не му дозволуваше на противникот да се соземи со силните бравечки удари. А пак Нечо Надановски беше ненадминат во техниката за да му земи вратот на противникот, да му ја искоси главата на страна, да му ја стегне муцка в земји и тоаш веќе беше готово. Победата беше негова. Нечо никогаш не сакаше победнички да го гони, да го разбркува поразениот низ ливадите, но секако не го оставаше без да му нанеси барем 2 вркови, како белег на победениот, а символ на победителот. Нечо гордо ќе застанеше, ќе ја кренеше главата и со еден силен рик ќе ја обзнанеше и таа победа. Тој ден со силно бучење се зададе Нечо Надановски од Кевлите Поповски, расправајќи си пат помеѓу мноштвото од говеда и тргна кон горниот крај на ливадите, направо кон Велјанчето од Пандета. Велјанче се јави и тој со силен рик, копајќи со предните копите од земјата на Товилевата ливада. Со роговите ја раскопа целата трева, правејќи околиш во ливадата како означена арена за престојната битка со Нечо Надановци. Тргнете се сите на страна, потргнете се кој велам. И ниеден да не видам во близина на биткава, од сите ќе ве наплескам, рече Балет Зело и само тој застана поблизу, а сите ние направиме голем и широк круг за да ја гледаме долго очекуваната битка на еден млад невиен јунес Велјанче од Пандета и еден искусен возрастен вол, шампион во горните ближни села, Нечо од Иван Надановски. Силен тресок се разнесе кога се судрија двата мреношки ривали. Токму во ливадата од Теолитараски, која како мегдан ја избра баш Велјанче од Пандета. Кога ги вкрстија роговите, двата големи борци, Панде дури гласно подвикна: "Само дедо Петре да не помини сега, оти тешко мене ќе види." Нечо Надановски се подистрега малце настрана сакајќи да го намамит Велјанчета, да му земи вратот, но Велјанче се подврати малку назад, задавајќи 2-3 силни бравечки удари во главата на стариот борец. Па не се дава така Нечо Надановски, рече Балет Зело, стојќи само тој најблизу до битката. Цели дип низ корната трева се разнесуваше по сите страни, ископана и од копитата и од роговите на двајцата борци. Кога сите помислеле дека Нечо ќе извојуват и оваа победа, бидејќи Велјанче се заврте како да се откажуваат, но како секајца се подврати и бравечки се исили кон Нечо Надановски. Тресокот на двата јакоглави борци ги закова на самото место без никој да отстапи. Мо! Се разнесе хорски глас од сите присутни гледачи на таа битка. Одново почна да се борат со еден чеко, едниот напред, потоа со еден чеко, другиот напред и така скоро нерешено. Никој не забележавме дека сонцето се скри за Стојшка планина, а битката се уште не беше завршена. Нечо Надановски полека ја губеше силата,
пред младешкиот налет од Велјанче Новомировски. Уморот, кај двајцата борци се гледаше и по изобилието на лиги и пена на нивните муцки. Телата им беа живовода, како наврнати од силен есенски дош. Тој есенски ден, Нечо Надановски изгуби битката, но ниту Велјанче можеше победнички да го брка низ Враношките ливади, ниту пак Нечо имаше сила да бега ако тоа се случеше. Беше тоа една бледа победа, но не триумфална, но сепак победа над непобедливиот Нечо Надановски. Велјанче немаше сила да му нанесе враг, а всушност Нечо беше губитникот без видлив доказ. Панде беше пресреќен, а пак Живко Манго се двумеше како да му каже вечерта на Иван Надановски за првиот пораз на неговиот Нечо. Изгледа Иван Савајле не му има дадено доволно крма на Нечо. Така мрмореше Живко, на кој му беше видливо криво за поразот. Сите ние ги потераваме говедата за село, раскажувајќи за големата борба, за победата на Велјанче од Пеља од Пандета на непобедливиот Нечо од Надановци.